Да, денеска, како застапник од Министерство за финансии, бевме на посета кај почитуваниот градоначалник Никола Андонов со цел промовирање на општинската зграда која е изградена со средствата од Светска банка преку проектот подобрување на општинските услуги. Вкупниот проект изнесува 35 милиони денари, од кои над 19,3 милиони денари се заем, под заем on lending, а пак разликата од 15,6 милиони денари се од ИПА фондовите. Оваа општинска зграда е една од меѓу најмодерните која е изградена во нашата држава и мислам дека во Ново Село со тоа ќе биде и зграда мултифункционална, каде ќе бидат лоцирани сите државни институции, како што Управата за матични книги, после исто така подрачните од Министерство за труд и социјална политика и другите институции кои се на државна ниво, но ќе треба да бидат лоцирани преку Ново Село. Градоначалникот ме запозна со сите активности кои беа преточени во изградба на оваа општинска зграда, се со цел граѓаните да бидат попристапни со сите услуги кои ги пружаат државните и локалните власти, а со цел колку подобро да им се пружат овие услуги на најпрофесионално, најквалитетно можно ниво. Исто така во делот на источниот, на југоисточниот дел од државата, во фаза се на реконструкција и изградба исто така на патишта. Од страна на службите имам информација дека во тек се изградба на 54 милиони евра, кои се финансираат од страна на Министерство за транспорт и врски и Јавното претпријатие за државни патишта, реконструкција на делници и автопатишта Радовиш – Струмица, исто така од Ново Село до граничниот премин во Бугарија. Во тек се нови проекти и верувам дека ќе заживее, значи, повеќе овој крај, а впрочем и општината Ново Село, кој се наоѓа во тримеѓето на нашата држава. Да, сега, еве, ние веќе гледаме дека имаме нова зграда, која пред се сакам да кажам благодарност на Европската унија што ни помогна за тоа како грант, на Светската банка која ни одобри кредит исто така, па и на Министерството за финансии. И јас мислам дека од денеска натаму веќе ние имаме створени услови за подобрување на услугите на општинската администрација за граѓаните од општина Ново Село. Мислам дека тоа нас ни е потребно, затоа што ние сме една од најоддалечените општини од регионалниот центар Струмица. Значи, 37 километра сме оддалечени до Струмица, каде што граѓаните, имајќи го во обзир населението со кое доминираме тука, повеќе се стари луѓе кои мислам дека ќе биде многу добро што голем дел од министерствата кои кај нас се потребни, Министерството за земјоделие, Министерството за финансии, труд и социјала, ќе имат тука дисперзирани канцеларии, што мислам дека граѓаните на општина Ново Село го заслужуваат тоа и сега со оваа нова зграда имаме простор и ние веќе пуштивме дописи до сите министерства и чекаме повратен одговор да можеме што побрзо тоа да го направиме како услуга на нашите граѓани во општина Ново Село.